Тетово и понатаму се гуши во смет. Преполни контејнери гледаме и деновиве. Иако за ваквите слики досега оправдување беше големата фреквенција во градот, која пак сега е намалена. Комуналците не успеваат на време да го соберат отпадот, а проблем е и кабастиот отпад и картоните кои ги оставаат граѓаните. Гледам да е тамо код корпите више ѓубре на земја стои. Има средства што не може ЈКП да подигне. Они бацат и столици, и асталце, и свашта. Да дојдете 100 метра, 200 од самиот центар и е ко депонија. За нигде. Тетово е мојот втор најзагаден град во светот, така да треба да се земат мерки, да се чисти малку градот. Решението на проблемите на Тетовското јавно комунално претпријатие, локалната самоуправа го гледа во воспоставување јавно-приватно партнерство за собирање и депонирање комунален отпад на цела територија на општина Тетово до депонија Русино, која се остварува како јавна набавка. Заедно со избраната словенечка фирма се очекува градот да биде почист. Целите што треба да се постигнат со доделување на договорот за ЈПП се подготовка и имплементација на интегриран систем за управување со отпад, кој ќе биде ефикасен во однос на отстранувањето на целиот отпад што се создава, со цел да се намали количината и опасниот потенцијал за создавање отпад. Да се издвојат енергетските и материјалните вредности од отпадот, да се обезбеди депонирање на отпадот на најповолен начин за животна средина. Инаку ЈКП Тетово е најзадолженото општинско претпријатие, поради што вработените имаат нередовни плати кои им доцнат по неколку месеци.